Во рамките на самитот што го организираше Европската банка за обнова и развој, имаше и панел за енергетика. На панелот за енергетика учествував како говорник. На тој панел ги кажавме нашите ставови, ги повикавме инвеститорите и кажавме дека Македонија ќе биде посветена на неколку точки. Пред се, објаснивме дека е многу важно да се организира регионален пазар на електрична енергија и останати енергенси, дека сите наши земји се малечки, да бидат тие сами и независни, затоа е многу битна регионалната соработка и стварањето на регионален пазар со кој што соработуваме со енергетската заедница од Виена. Исто така е многу важно да потенцираме дека владата и сите останати субјекти кои што се одговорни за енергетиката во Република Македонија ќе бидат посветени на креирање на клима за градење на обновливи извори на енергија. Очекуваме дека ќе ги воведеме премиум тарифите со новиот закон за енергетика и дека наместо сегашните 16,8 мегавати инсталирана снага во фотоволтаици, во наредните 2 до 3 години ќе инсталираме 200 мегавата фотоволтаици, а при тоа да не ја зголемиме цената на електричната енергија за граѓаните, што е многу важно. Затоа го применуваме европскиот премиум модел на тарифи, каде што инвеститорите ќе бидат на слободен пазар, а државата ќе даде само премиум, што ќе биде тендерски критериум. Истото тоа ќе биде применето и за ветерните електрани, при што, значи, 50 мегавати ветерни електрани ќе одат со премиум тарифи, додека 100 мегавати се веќе детерминирани по фидинг тарифите. Практично со тоа очекуваме во следните неколку години, вклучително и останатите поголеми енергетски капацитети без реструктуирањето на постојните, значи само како нова инсталирана снага, да во Република Македонија се инсталираат 400 мегавати нова инсталирана снага, и тоа ако земете дека во државата има околу 1700 мегавати вкупно инсталирана снага, е значително зголемување на производниот капацитет.